Ajde, ajde, da se družime. Ajde, ajde, da se družime. Bez drugari je tašno, drugarstvo to je važno. Ajde, ajde, da se družime. Koga sme radosni, koga sme srećni, ubavo je neli, ubavo je neli. Da imaš druga, da videš druga, so druga rod, radost da se deli, so druga rod, radost da se deli. Ajde, ajde, da se družime. Ajde, ajde, da se družime. Bez drugari je tašno, drugarstvo to je važno. Ajde, ajde, da se družime. Ajde, ajde, da se družime. Ajde, ajde, da se družime. Bez drugari je tašno, drugarstvo to je važno. Ajde, ajde, da se družime. Koga pak nešto naopak uvodi i boka ne tišti i boka ne mači. Da imaš druga i to ne mine, drugarstvo to najnovu mi znači, drugarstvo to najnovu mi znači. Senzacija! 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 Извика еден ден во една редакција репортерите. Сензација! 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 Се огласија е вечерта кол портерите. Се растрчаа минувачите по улиците. За миг ги разграбаа вестниците, бргу-бргу ги прелистуваа страниците и како штритаа, читаа. Сензација! Сензација! Прва рака проверена! Сензација ниту малку зашетерена! Сензација што никогаш не била, ниту ќе биде! Рибар уловил сом од стотина кила! Сензација! Првокласна вест! На рибарот слава и чест! На реката Мара Лудата, фатено чудо над чудата! Бре-бре! Бре-бре, што чудо! А! Промрморе еден мустаклија. Ова е лудо. Прифати еден на чуда мераклија. Што прав се крева? И врева. Па-па-па! Извика потем и двајцата гласно. А се е толку јасно. Што ме? На риборот, секоја слава и чест, ама веста вопшто не е вест. Нека ни простат новинарите, нека ни ги вратат назад парите и нека признаат отворено и честно. Вест е не ако рибарот фати риба, туку... Ако рибата го фати рибарот во тесно. Така е! Се согласија минувачите.
не беа против ниту на сензацијата разнесувачите. Така е! Така е! Ами како? Мустаклијата и мераклијата одврати. И сите патот по нозе го пати. Слушнаа што слушнаа, не слушнаа. Видоа што видоа, не видоа. Кај што запреа, оттаму и се разотидоа. Јас признавам отворено и чесно. Ве сте не ако рибарот пати риба. Туку ако рибата, го пати рибарот во тесно. За таква вест, секоја чест. За точниот одговор во нашиот квиз, кој знае, знае, кој не знае... Кој не знае, ке научи. Значи, за точниот одговор на првото прашање што не го поставивме, ги наградуваме нашите надпреварувачи со поуште едно прашање. Значи, внимавајте, одговорите гласно и јасно. Кој со кого е скаран? Вистината со рибарите или рибарите со вистината? Сега. Нешто не е јасно? Не, се е јасно, само дали треба да одговориме двајцата или само јас и Поце? Не двајцата, само Поце и ти. Аха. Што е? Не знаете? Па не. Не знаете? Не. Не знам ни јас, ама нека остане меѓу нас. Другарски? Прашањето на кое никој не го знае точниот одговор го заменуваме со првото резервно прашање за Поцко. Ве молам, излечете го вашето прашање. Еве. Благодарам. Резервното прашање гласи: колку е висок највисокиот врв на планината Кораб? Сега. Па сега мислам вака. Кога учевме лани за планината Кораб, највисокиот врв беше 2764 метри, нели? Да. Така. А јас од лани до сега пораснав за цели 6 сантиметри и 2,5 милиметри и 40 килограми. А за највисокиот врв на планината Кораб, колку пораснал? Не знам. Ево и првото резервно прашање за Гоце. Гоце, извлечете го прашањето. Благодарам. Кажете ни, Гоце, кој бил Наполеон? Не знаете. Добре. Кој бил Наполеон? Ма, како кој бил? Како кој бил? Па мислам така е, историски кој бил. Ама како кој бил? Како бил? Па тој е. Наполеон е песот на мојот сосед Владо Краб. Па што се смеете? Што се смеете? Што има тука смешно? Па тој Наполеон е расно куче со педигре. Има и пасош, ако сакате баш да знаете, да. А неговиот дедо се викал татко му се викал Цезар, а дедо му се викал Ахил. Не, пра дедо му се викал Ахил, а пра дедо му се викал како се викал Перикле, не, се викал Иван Грозди. Прво подрезервно прашање за Поцко. Во која група планини спаѓаат планините Јакупица и Беласица, а во која група швајцарските Алпи? Сега. Јакупица и Беласица. Јакупица и Беласица спаѓаат во наши планини, а швајцарските Алпи... Швајцарските Алпи спаѓаат во странски планини. Така? Кажете ми, Гоце Скакулец? Ама ви се молам, каков Скакулец? Штурец? Ма, јас сум Гоце Скокале! Гоце Скокалец. Да знаете, нема да се дружам. Добро, Гоце Скокале. Кажете ми, Гоце Скокале? Што да ви кажам? Околу што се врти месечина? Не знаете. Јас не знам. Добро, ќе видиме. Околу што се врти месечината? Околу што се врти земјата? И околу што се врти Поце Кокале? Ако не знаете, сега ќе ви кажам. Месечината се врти, значи месечината се врти околу земјата. А земјата се врти околу својата измислена, околу својата замислена оска, за 365 дена, за 5 часа, 48 минути и 46 секунди или поточно за една година, земјата се врти околу сонцето. А што се однесува до Поце Кокале,
Poce kokale se vrti oko Vesna od 603. А сега ќе го гледаме нашиот училишен попладневник. Драги гледачи, добар ден. Добар ден. Добар ден, драги гледачи. Како сте? Добар ден. Добро ден. Скоко. Ова не е, ајде да се дружиме. Ова е нашиот училишен попладневник. Ова е сериозна емисија. Па добро бе, што се правиш толку важен, е? Драги гледачи, ако и вам денот ви почнува со скоко, како мене нашиот училишен попладневник, не знам колку ви е добар, добар денот. Но да ве информираме што забележаа денес нашите репортери. Слушнете ги најпрви забелешките на нашиот ексклузивен тремантатор Гоцко Скокаловски. Благодарам, колега, благодарам. Драги гледачи, јас всушност, како да кажам, едноставно, драги гледачи, денес ништо не забележав. Значи, драги гледачи, јас денеска воопшто едноставно ништо не забележав. По оваа важна информација да ја проследиме, драги гледачи, репортажата на Зорка Брзозборка. Зорка во моментов се наоѓа во едно училиште. Здраво, здраво, здраво. Се овам од едно наше училиште. Кое не е важно? Важно е дека денес во училиште на учениците не им е зададена ниту една домашна работа, како што дозвавме нема да биде зададена ниту утре. Се интересиравме како е тоа можно и еве го одговорот. Одговорот ќе го дознаеме од ученикот Војче Тројче, кој го најдовме овде. Со нас, меѓу нас, мислам, тука е другарот Војче Тројче. Повелете, јас сум тој лично, дволично и тролично Војче Тројче. Слушнавме дека денес во вашето училиште не е зададена ниту една домашна работа, дека нема да биде зададена ни утре. Како е тоа можно? Знаете ли причината, другар? Како? Како зошто?
Јас вас ве прашувам, другар. А вие значи не знаете. Да знаев немаше да ве прашувам. Е, ако не знаете, тоа ќе ви кажам. Погледнете кој ден е денеска. А ако имате време, погледнете и кој ден е утре. Довидување. Но чекајте, чекајте, ве молам, бидете љубезен, кажете ми кој ден денес. Знаете, јас сум го изгубила календарот, не знам каде ми е. Ако немате календар и ако не знаете, ќе ви кажам дека денеска сме сабота. Сабота. А утре не сме понеделник, утре сме недела. Другарке, Зорка Брзозборка. Епа, утре е недела, другарке, Зорке Брзозборка, ајде до видување. Чекајте, другар, двојче, другар, тројче, двојче. Ајде ви се, молам, тројчем се прави важен. Значи, еве го заклучокот, драги гледачи. На учениците во училиште не им е за ниту една домашна работа, затоа што денес е сабота, а утре е недела. Но ако веќе помисливте дека двојче, тројче ќе спие, се измамивте. Двојче, тројче ќе мора да учи и денес и утре. Мора да ги пишува денешните работи. Ви честитам, драги гледачи, ако нешто разбравте. Но да слушнеме сега што забележа нашиот специјален известувач од боиштето Зарко Загарко. Здраво, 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 здраво. Еве мене Зарко Загарко. На старото и непоправливо боиште, што се наоѓа меѓу слаткарниците, шекерно тазе, кечичко лазе, и сврати, братко, на сладко, ситуацијата е се уште неизменета. Мислам, уништени се, т.е. ликвидирани се повеќе од 20.000 топчиња на сладолет, и тоа од чоколада, ванила, од јагоди, од клубеници, бињи, трешни и други кисели солени крастајци. Исто така се ликвидирани 2.000 еклери, 3.000 тулумби, 4.000 баклави, тоа туткани, плеткани, виткани, домашни и странски. Значи, како што гледаме, сето тоа е залиено со 2 тона лимонада и 4 тона тазе боза. Тазе боза, навалете на тазе боза. Ако ви интересира резултатот, резултатот се уште не е познат. Имено, армијата на уништувачи од левата страна на улицата Статкрска, истата армија од десната страна, резултатот е се уште нерешен меѓу нив. Драги гледачи, сега армијата на уништувачи навалува на сладките. Меѓутоа, драги гледачи, мораме да дадеме уште еден краток извештај. Последното. Ние ќе го дадеме сите својот придонес во уништувањето на сладки. Јас прв тргнувам да го дадам својот придонес. Навалете на сладке. Возбудливата информација за состојбата во улицата Сладкарска еве го извештајот за денешните спортски настани. Ќе го слушнеме лично од нашиот интернационален фудбалски мајстор и пол Гале Малер, кој признаваме навива само за клубот на своето училиште, а тоа и не е некоја тајна. Да, драги гледачи, воопшто не е тајна, нека се знае. Денес, драги гледачи, се одигра пријателски, многу интересен пријателски натпревар на десенијата, ако не и на столетието, меѓу екипите на Вардар
од Тасино Чешмиче и слога од Пандево, од Пандево Сокаче. Надпреварот заврши со резултат од 10-2 за слога, иако победија фудбалерите на слога, беа во се надиграни од одличните распознаните вардарци. Браво Вардар! Момчињата од поразената екипа, од екипата на Вардар, од Тасино Чешмиче, со големо мајсторство им покажа на момчињата од победничката екипа, од екипата на слога, како треба гордо и со достоинство да се примат, да се примат голови. Според тоа, сите од поразената екипа заслужуваат чиста десетка. Чиста десетка, драги гледачи, да се послужиме со бројот на примените голови, и боксови голови. Додека кај победниците никој особено не се истакна. Дури може да се забележи, драги гледачи, дека сите игра како еден, што не е пријателски за еден пријателски значи натпревар, како и тоа мораме да го кажеме, против себе го има и судијата, кој отворено им беше наклонет на поразените уа судија, значи уа судија. Со што ниту во еден момент не влијаеше на резултатот. Екипата на Вардар од Тасино Чешмиче, драги гледачи, според тоа заслужува уште еден, значи заслужува уште еден комплимент. Само таа екипа уме да дозволи на непријателска екипа да постигне цели 10 голови, цели 10 голови наспрема 2. Односно само Вардар знае како треба да се игра со голема радост на пријателската екипа. Највеќе за жал, драги гледачи, ова не го разбираат, па затоа нив нема ни да ги спомнеме. Немам друг коментар, драги гледачи, освен да додадам. Навистина другарски од страна на Вардар од Тасино Чешмиче, што не можеме да речеме и за екипата на слога од Пандево Сокаче, накусо браво за поразената екипа на Вардарци, браво цифте, браво цифте. Браво што им овозможија на своите вртици од слога да се радуваат на победата и изразена со двоцифрен резултат. Значи браво, браво, накусо браво, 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 браво. Леле забот. Времето утре, драги гледачи. Во училишните дворови ветро и сончево, со највисоки температури на одморите. Во училниците грмотевици врнежи од нови лекции, од испрашувања, од оценувања и слично. Прогнозава ја даваме со 100%-тна гаранција. До гледање, по ваша желба наскоро пак ќе се јавиме со нашиот училишен поплавневник. Само обидете се да ме исклучите, па ќе видите. Тие мене ќе ми исклучуваат. Тие мене ќе ми исклучуваат најгледаната емисија. Тие мене ќе ми го исклучуваат најомиленото интермецо. Ilusión.
ole, muchacha, ole, muchacha, ole, muchacha, ole, muchacha, ole, con ole, con ole, con ole, ole. Rumo sol quito se negro, me grito como suerte. Rumo sol quito se negro, me grito como mi suerte. Cañita mía, me van a apostar la muerte. Me va a costar la muerte. Ole, muchacha, ole, muchacha, ole, muchacha, ole, muchacha, ole, muchacha, ole, muchacha, ole, con ole, con ole, con ole, ole. Ole. Vidite kako se meni? Vidite. Се дружат без мене, без мене дури измислуваат некаков училишен попладневник, а кога доаѓа редот на мене, штрак и ме исклучуваат. Одлични другари, одлични другари. Ете, ете, да не бевте вие сведоци, ќе помислевте дека сето тоа јас го измислувам. Дека јас не ја кажувам вистината, дека јас сум кавгаджија. Па добро, па добро, што ми е така? До следната емисија, ниту тие, ниту јас. Па нека размислат убаво дали ќе се дружат пак без мене. Ма чекај, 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 чекај да ти објасниме. Чекај, не лути се. Нема, нема чекај, нема чекај, нема не лути се, нема објаснение. До гледање. Ама добро ги суредив, а? Ниту јас, ама ниту тие. Ај, па веќе време. Отидов. Отидов да му се придружам на Зарко. За-гар-ко. А што вие? Вие нема да дојдете? Не. Хе, како сакате. Јас ви кажав каде ќе ме најдете. Здраво. Z-D-R-A-V-O. Здраво, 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 здраво. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Кога сме радосни, кога сме среќни, убаво е, нели, убаво е, нели, да имаш друга, да видиш друга, со друга. Пак нещо.